Pa iskreno da kažem, mnogo mi je drago što se obnovu festival od Prilep. Ja sam bih mnogo iznenadena. Prvo od grada od Prilep, da ih odavno nisam došla. Me voduševi ulica kako da ovdje, pošto dvosmjerna ste napravili, pa natre, isto kako u Skopje, ima zelenilo. Znači, ne možem da ga prepoznam, Prilep. Drugo, domot na kulturata isto, čisto, ne prečeka ubavo. Znači, ja sam voduševena od organizacijata, od Prilep uopšto. И на крајот бев многу возбудена, вознемирена. Одвај се воздржав да не се расплачам, бидејќи се случува во Прилеп ова престижна награда за животно дело, за трајни вредности. И тоа пред мојата публика. Публиката изврсна, ме толку топло прими. Јас на вистина се вознемирив и благодарам на прилепската публика, ама јас секогаш кажувам дека сум од Прилеп и се ги сакам прилепчани и секогаш викам тој што ќе ги запознае, можда на прв поглед сме малку посурови бидејќи ние сме многу оригинални, а луѓето сакаат да им се лице да им правиш, да им ласкаш, ние тоа не го знаеме и не разбираат, али кога ќе не разбират, ние сме истински пријатели, а да не зборувам колку сме вреден народ. Сето тоа го почитувам, сето тоа го носам и забележано е од моите колеги и за тоа дека сум вреден работник, и за тоа дека сум искрена, и за тоа дека кажувам во очи, и мислам дека е тоа добра особина, да знаеш на што си. Помина многу години, јас сум една млада генерација која што растеше заедно со вас, со вашите песни, сум ги слушал и кога не сум сакал да ги слушам, но едно ме чуди вашата наследка и вашата позитивна енергија. Не може да собре, а јас се паметам како помладен, што сега ви гледам после не знам колку години, а го имате оној ист сјај. Па, поубав комплимент не сум добила никого. Душа ми зборува сите така, ама ве вас и верувам се, бидејќи вие на вистина не сте ме видели одамна. И што го кажувате тоа, драго ми е кој е тоа така. Да, насмевката би сакала никогаш да не изгубам. До сега ме дружи секогаш и мислам дека и со насмевка ќе отидам на онај свет. Му благодарам на Бога што ме благословил, затоа што да постигнеш кариера, да школуваш деца, сама мајка, тоа е сепак благослов од Бога. Ние сами не знам дали можеме толку да постигнеме ако немаме Негова помош. Која музичка композиција според вас е вашиот носечки репрезент? По оно што ме препознава. Постои ли таква композиција? Еве да речеме песната со легендарниот Гоце Арнудо, например. Или песната со Ето Пуновски, Зоро Зорице, или не знам, свирете ми весело, ама сгрешам, не знам. Така. Најмногу е сакат, не знам зошто свени ми свени Невене, меѓу народот, барем во Скопје, сите Невенот, а таа е тажна песна, меѓутоа ме изненадува бидејќи тажна, а ја сакаат. А има една тажна песна која што ми е како лична и таа е тажна, а ја сакаат. Па не можам да ги одбавам, што да так стам на Господа е песна која што ги расплакува сите во странство, па и тука, а некојаш е потребно и да се исплачиш, бидејќи тагата македонска е тешка тага. Викам тешка затоа што нема семејство кој што нема челад. Во странство, а само јас знам како се чувствуваат кога живеат во странство тие луѓе. Сум била во нивните домови, сум ги посматрала, навистина носталгијата е нешто најтешко. Од љубов треба да се живе, ко секој следен момент да е последен. Знам, Господ гледа и одлучува. Грам среќа, брдо тага се заслужува. Јас сум, за сите што не познават, Блага Петревска. Вие слушајте Радио Пела, ако сакате да бидите расположени.